Извини, ова, сестро, да те праша нешто. Прашај бе, брате. Овде ли се пуштаат поздрави и честитки за наши слушатели? Па нормално бе, па ова е Радио Куманово, тоа е сериозна куќа, зар не знаеш ти? Па од кај си ти бе? Радио? Не е телевизија? Нема да ме Не е телевизија, бе, па не е. Каде од овде? Од Мелбурн. Од Мелбурн? Да. Што, ја не се изгуби во далечна, независна и призната Република Македонија. Е, за тоа призната ќе почекаш малку, ќе не признаат аврио сабајле. А, јавна си, сестро, не знаеш? Не. Готово, свршена е работата. Ама, бе, како? Ја, па затоа сум дојден овде. Па како, како сум овде? Па затоа сум дојден ти. Да не признаеш? Не, не, да им ги прата моите честитки на оние што не доведоа до овде. Ау, немој, молим те, ти мислиш да не колнеш, значи. Не мори како да колнам, сакам да им испеам некоја честитка, еве, да им испеам некоја. Ајде, кажи што е, која? Да им испеам некоја честитка. А ти си пееш, значи? Пееш? Мори, молер сум. Молер. А, молер, па јасно, молер, затоа не фарбаш околу признавањето. Не, зимите, еве, не, не, еве, сакам, еве, види, еве ја прва. Прво сакам да му честитам на Мицотаки. За кого бе, на Мицотаки? Да, да, е па да не беше тој, никој за нас немаше да чуе, мислам, за оваа наша Македонија. Аман бе, жи ти мајка. Жи ми мајка. Затоа предлагам да го прогласиме за почесен граѓанин на Македонија, а сите негови напори околу нашето признавање му ги честитам со песната, со народната песна „Лажи, лажи, вере, лажи, кој ќе лажеш, само мене, вере, немој да ме лажеш.“ Добро е, доста, ајде, сега здраво. Ајде, готово. Што? Е, па готово, што готово, ајде, оди. Па кај ќе одиш? Кој, како ти кај ќе одиш? А, јас нигде, еве, чекај, имам уште. Имам уште, види вака. Еве вака. На претседавачот на Министерскиот совет на Европската заедница Даглас Керк му го честитам Робин О'Нил со песната „Има само една вистина, само една Македонија, молзете ја, стрижете ја, па ќе биде Македонија.“ Трогателно, знаеш, ајде, доста, бриши веќе. Не, не, чекај, чекај. На Бутрос Гали му го честитам нашиот прием во Обединетите нации со Јонче Христовски. Со што? Со што му честитам? Со Јонче, бре, со оној мустаклија, со она. Која? Ако умрам или загинам, леле бре, ќе жалите. Напите се, Рујновице, душа да разгалите. Чекај бе, чекај бе, па ти само на странци честиташ, а на наши? Не, имам и за наши, види, еве вака. Ајде. Еве, на целиот македонски парламент му го честитам успехот и му пожелувам вечен мандат со песната „Тој трга, јас тргам, тој натаму, јас наваму, тој натаму, јас наваму.“ Се скина стандардот, мамо, се скина стандардот, отпусти од бирач, мамо, ништо не остана. Е, така. Еј, слушај ваму, немој да си ми го гирнал Мерсин Положани. У, с краја да. Јасно? Него ти го оставам тебе за долго сеќавање. Е, а вечна благодарност до Доста Димовска, Ратка Димитрова и Џулистана Јумеровска со песната „Три невесте тикве брале бре. Три невесте тикве брале бре. Тикве брале, туј запале бре, бре. Туј запале бре.“ А, ти дајде, доста, доста, ајде, готово. Готово, готово. Готово. Ти бе заспан дојде да ни се ситиш? Не, не, да ви честитам, еве. На Стојана Андов му го честитам Митко Анастасовски, а како амандман му го турнувам Тодор Петров. Аман бе, што за прикажа. Па ти си бил роден за политика, мислам, штом си веќе моле. Ај сега, доста, моле, ајде. Не, не, уште малку, уште ти дијаспора на нас. На Денка Малески му се поклонувам до земја со песната О, патот мале запад враќа, кој пат оди лете во Европа. Е, сега да ти кажам, навистина, збогум, што ти е нашиов народ. Не дај Боже да му дадеш микрофон в раце, не го испушта цели три мандата. И три генерации. Ами знаеш дека најглавниот го испуштивме? Кој? Киро. Како не? Како да го заборавиме него? На нашиот Киро, за се што стори за нас, му пожелувам длабока и среќна старост со песната Го пратиле дедо.